По превирањата во вреди и шпекулациите за можни смени на некои од министерските позиции, премиерот Мицкоски денеска уверува дека односите во владината коалиција се одлични и дека не се размислува за реконструкција на владата пред локалните избори. Какви се односите со коалицијата Вреди и со Коалициски одлични. И пред локалните избори се планира реконструкција на владата? Не. По информациите кои проструија во јавноста дека е можна рокада на Министерствата за одбрана и правда меѓу ВМРО-ДПМНЕ и ЗНАМ и дека на челното место во одбрана би седнал Максим Димитриевски, а градоначалничкото место во Куманово по долги години би го отстапил на коалициската ВМРО-ДПМНЕ. Од партијата на Димитриевски тврдат дека немало преговори за размена на ресори и дека на локалните наесен ќе кандидираат свој кандидат за градоначалник на Куманово. За останатите општини, како што информираат од ЗНАМ, веќе се преговара за заеднички кандидати со ВМРО-ДПМНЕ. Движењето ЗНАМ за наша Македонија на локалните избори ќе настапи со свои кандидатски листи за советници. Во однос на градоначалничките места се преговара со коалицискиот партнер за истакнување на кандидати на ЗНАМ или на ВМРО-ДПМНЕ по одредени општини, каде поддршката од двете партии ќе ја добие еден кандидат и ќе биде истакнат за градоначалник уште во првиот круг од изборите, наведуваат од ЗНАМ. Според Петар Арсовски, политички рокади и комбинаторики пред локалните избори ќе има, а доколку дојде до трампање на министерски со градоначалнички места, тогаш, вели, би била неизбежна и реконструкција на владата. Може да се случи да се тргуваат некои места во владата за некои градоначалнички места. Најмногу политички турбуленции може да предизвика Куманово, владината коалиција, бидејќи во Куманово е база за Максим Димитриевски и за целата партија ЗНАМ, а при тоа ВМРО-ДПМНЕ очекуваме да има добар и висок рейтинг и да се појават амбиции за градоначалничко место и во Куманово од страна на ВМРО-ДПМНЕ. Во тој случај, како што се зборува во медиумите, може да се појават некакви комбинаторики, евентуално за општина Центар или друга општина, или за некое министерско место. Информациите за ваквите предизборни комбинаторики, кои засега не ги потврдува ниту една од партиите, доаѓаат по јавното припукување меѓу министерот за правда Филков и пратеникот од ВМРО-ДПМНЕ Милошовски, кои пред само неколку дена си упатија меѓусебни остри тонови околу спроведувањето на реформите во правосудството. Мицкоски и Димитриевски веднаш се оградија од, како што рекоа, личните ставови на Милошовски и Филков.